Расправа такое, что я вводим Министерство за правдание, как Державная изборная комиссия сме включены, но да напоменам, не сме включены в отдел, само на технический отдел, на некои прашня, кои што се од интерес за организирање и спроведување на изборите. Немаме никакви ингеренции или надлежности да навлегуваме во политички отдел на, на изборниот законник. Ние сме Државна изборна комисија, која што е со најкраток рок мандат, а веќе спроведовме еден референдум, спроведовме председателски избори и еве не чекат и парламентарни избори. Државната изборна комисија е спремна и ќе ги организира и проведе овие избори. Дали ќе биде тоа една изборна единица, дали ќе биде со шест, ние сме спремни и ќе ги организираме и спроведеме изборите. Може би, доколку се има една изборна единица, ќе ни треба нов софтвер, ама морам да го набавиме за една изборна единица, знаете, за резултатите, за да ги кажеме мандатите. Во суштина, јас немам многу да должам, ви пожелувам успешна работа и дебата по ова, ова е добра дебата за развој на демократијата во Република Северна Македонија, и се надевам дека за ова прашање ќе има консенсус од сите политички партии, а ние, како Државна изборна комисија, тоа е наше мислење и став, ќе го спроведиме законот како што ќе го донесете вие овде во парламентот.